петиот и шестиот спрат заглави затоа што сеизмички морало уште еден дополнителен проект да се направи од ИЗИС, за да може поради најновите стандарди да биде стабилен да сместат таму луѓе. Стив Наумов имаше проблем со градоначалникот на општината и министерство затоа што не можеше да се издаде дозвола за почеток на градба поради тоа што беа две различни партии. Ете, тоа беше реалноста. Значи, повторно пред партиите, година и пол. Односно политиката. Да, има политика, за жал, Наместо да ги олеснува, ги отежнува. Исто така има политика во моментот носењето на закони. Носењето на закон за високо образование требаше да се донесе пред локалните избори. Еве, како еден дом што има попристојни услови, да речем, е Гоце Делчев. И тоа е најдобриот, според мене. Од останатите, ниту еден, се соочуваат со многу лоши услови, особено, нели, тоалети, особено хигиената, спроведувањето дали има топла вода или не, тоа се, за жал, прашања кои што ги мачат, им претставуваат проблем на студентите во 2025 година. И апсолутно тука треба да се поработи на некакво решение, особено во домови како Пелагонија.